Во дневникот на регионалната телевизија одвај ке гледате. Јакнењето на емоционалната интелигенција треба да започне уште од најмала возраст. Производот Flex 24 е најновиот во низата предходни успеси на охријанецот дизајнерот Јованчо Спировски. Започнуваат подготовките за зима. Ајварот и годинава не избежен без оглед на цената на пиперките. Стандардите во производството на храна гарантираат сигурност и квалитет на истата. Денеска во ректоратот на Универзитетот Свети Климент Охридски во Битола се одржа тркалезна маса посветена на животот и делото на Свети Климент Охридски. Тетовските гимназијалци од денеска настава под отворено небо. Сладководниот рак, кој што поради болест беше на раб на исчезнување, повторно се враќа во водите на Охридското езеро. Кампања за адаптација на земјоделството кон климатските промени во Битола. Близу 12.000 кубни метри ќе бидат доставени до гостиварци за новата грејна сезона. Покрај ова, во дневников е избор на вести од меѓународниот спорт и свет. Започнуваме со трите настани кои што го одбележа денешниот ден. Јакнењето на емоционалната интелигенција кај децата треба да започне од најмала возраст. Во ректоратот на Универзитетот Свети Климент Охридски во Битола се одржа тркалезна маса посветена на животот и делото на Свети Климент. Германија планира годишно да прима по 6.000 бегалци од Грција и Италија. Останете со нас, почитувани. Првиот дневник на регионалната телевизија О2 е во 16 часот и 30 минути. Јакнењето на емоционалната интелигенција треба да започне уште од најмала возраст. Професор Дарио Вученович вели дека децата уште од мали нозе се учат како истата да ја контролираат, па затоа најдобро е да се внесе во сите образовни системи и програми. Јакнењето на емоционалната интелигенција во голема мера ќе придонесе за контрола на емоциите, како и за правилен развој на психолошката личност на детето. Конфликтите на еден позитивен добар начин и на тој начин да се решаваат големиот број проблеми и насилства меѓу луѓето. Професор Дарио Вученовик вели дека описменувањето на децата да ги контролираат своите емоции уште од многу одамна се применува во светот. Увести тоа у школе као програме и требало би министерството. Најважно е тоа да се внесе во училиштата, во училишните програми и мислам дека министерството на некој начин би требало да го имплементира во наставните програми, како би од мали нозе децата се учат за да ги контролираат своите емоции и социоемоционалната интелигенција, со тоа би се намалил бројот на конфликти и проблеми помеѓу луѓето. Со имплементацијата на овие програми и поттикнувањето на емоционалната интелигенција ќе се допринесе кон намалување на сите проблеми кои во суштина го тиштат нашето општество. Професор Вученовик посочи само еден пример за тоа како имплементирањето на шахот влијае врз развојот на емоционалната интелигенција кај децата. На игра исто у школама како предмет, значи основна школа. На пример, шахот како игра која играат децата во основните училишта во склоп на редовната настава ја развива креативноста, интелигенциите, математичките и другите типови на интелигенција. Ги учи децата да бидат сконцентрирани на задачата, да го почитуваат противникот, да ја развиваат социоемоционалната интелигенција. Вученовик вели дека она што е најважно во развојот на оваа програма е ако нема едукација, тогаш ништо не сме постигнале. Ако не се воведе во раните години на детскиот развој, повторно ништо не сме направиле. Значи, децата најдобро учат додека се мали. Па затоа овие програми за јакнење на емоционалната интелигенција, тие едукации за емоционално описменување се доста актуелни во светот и се имплементираат во редовните наставни програми. Yeah.
Охридјанецот Јованчо Спировски со новиот производ Flex 24 е во групата на победници на сајмот АСИС 2016, што се одржа во Орландо, Флорида, Соединените Американски држави. Наградата тој ја добива конкуренција на неколку стотина излагачи со над 1000 производи. АСИС е глобална организација основана во 1955 година, во која што партиципираат експерти за безбедност од секоја индустрија. Нивните награди се признанија за технологии кои што се водички во индустријата. Производот Flex 24 е најновиот во низата предходни успеси на охриѓанецот дизајнер Јованчо Спировски. Тој е дизајнер на хардверот, односно електрониката на Flex 24, додека дизајнот на софтверот е направен во Канада. И те награди што се добиве таму се престижни од смисла што се доделуваат на водечки технологии. Значи, имаш стандардни технологии кои што се веќе во употреба, во производство и сега се натпреваруваат фирми веќе кои ќе ја направи поевтино, подобро, не знам, помалечко. Меѓутоа имаш и технологии кои што се следниот чекор, тоа се тие водечки технологии кои што а не е се само да речам теоретски, него се веќе ставени во производи. Flex 24 е Enterprise Grade Switch, кој што возможува флексибилност и е подобар од предходните генерации на свичеви во два погледи. Значи имаме два сегменти во кои што овај свич се разликува од стандардните свичови. Првиот сегмент е во однос на должината, односно досегот, по расстојанието помеѓу свичот и крајната точка. Ова е нова генерација. Секој да се земи свич стандарден е 100 метри. Овај свич нуди 600 метри, значи 6 пати повеќе. А втора предност е што стандардните свичеви, кои што е сега стандардов, да не кажам сега стандарди бројки се тоа, меѓутоа сега наган стандардов е сега дека максималната снага што свичевите ја дават е 30 вати. Овој свич дава 50 вати, значи дава 20 вати повеќе. Спировски живее во Охрид и работи за канадската фирма NTV Fibridge. Има дипломирано и магистрирано на електротехничкиот факултет во Скопје, насока електроника. Започнуваат подготовките за зима. Ајварот, како една од најубавите македонски специјалитети, на големо се подготвува. Одва денеска на градскиот пазар со цел да видиме дали охријани започнаа со подготовка и како им се гледа цената на пиперките. Насекаде низ градот се шири мирисот на тазе подготвен ајвар. Домакинките на големо започнаа со неговата подготовка како еден од најбараните, највкусните и најубавите македонски специјалитети. Ајварот од неодамна го доби и своето заштитно име македонски. За да може да го произведуваат македонскиот ајвар, фирмите треба да поседуваат сертификат за неговото географско подрачје, односно, тој треба да потекнува од Струмичко-Радовичкото подрачје, од Тиквешкото или Прилепското подрачје. Црвената пиперка ајварка пак на Охридскиот пазар овие денови е најбарана и се продава по цена од 25-30 денари по килограм. Па со оглед на тоа дека сите ја купуваат, ги запрашавме нашите сограѓани дали започнаа со подготовка на ајварот и што мислат за цената на ајварката. Почнам, како не. Што мислите за цената оваа година на пиперката? Дали е многу висока или е нормална? Приступачна е. Како секоја година и сега може секој да си дозволи. Не е висока, кој што не е. Сака, не е. Да, што да. Најмногу правите? Дали го правите ајвар? Ајвар обавезно, тој е на прво место, па се остало друго. Така, што мислите за цената на пиперката оваа година? Скапо е. Мислам, не е скапа на сметка, производња и то све. Почнав, не. Почнате? Да. Што најмногу правите зимницата? Ајвар, пинџур. Така. Што мислите за цената на пиперката оваа година? Дали е скапа? Па скапа е. Скапа е. Мора да се почне. Ето, тоа е. Така, дали го подготвувате ајварот? Све сакаме ми е. И барено, и варено, и ајвар, и шо сакаш. Ето, така, да. Што мислите за цената на пиперката оваа година? Дали е многу скапа? Па за некого е скапа, за некого не. Не уште. Сега гледам. Се припремате? Да, сигурно. Што мислите за цената на пиперката? Па е коланска година, толку. Не, не, шо. Мислам, друга цена не е таа. И лани беше толку и оваа година е толку. Иако за некои цената на пиперките е висока, сепак велат ајварот е неизбежен дел од трпезата и секоја година мора да се направи. Оние кои живеат во куќа може да го прават во своите дворови, но оние кои живеат во стамбените згради, за негова подготовка ќе мора да си обезбедат соодветно место, затоа што законот е ригорозен и не дозволува тоа да го прават како во минатото, пред своите згради или во парковите.
Со законот за јавна чистота, обштинските и градските инспектори, но и полицијата, ќе можат да ви напишат глоба од 50 евра ако ве затекнат како печете пиперки на јавна површина, на паркинг, пред зграда или во некој од блиските паркови. Стандардите во производството на храна гарантираат сигурност и квалитет на истата. Преку нивното воведување во производството и дистрибуцијата на храна, граѓаните ќе бидат сигурни дека конзумираат здрава и безбедна храна. Компаниите, иако не се обврзани да ги применуваат дел од нив, доколку сакаат да извезуваат на пазарите надвор од нашата земја и да бидат конкурентни и успешни на други нови пазари, одлична прилика би било истите да почнат да ги применуваат во своето работење. Стандардите за производство на храна треба и мора да се почитуваат, како и внесувањето на нови технологии и нови ниво незиното производство. ХАСАП-от е стандард кој компаниите мора законски да го применуваат, а халалот и кошарот, иако не се обврзани да ги применуваат, им се дава право да изберат доколку сакаат да бидат конкурентни на светските пазари. А во однос на халал и на кошар храната, тоа не е законска обврска за компаниите, сите компании во Македонија, туку е обврска за компаниите кои работат со пазари поврзани со еврејските земји или со арапските земји, тоа е со муслиманската вероисповест. Така да многу умно би било, ако веќе соработуваат со тие пазари, да се го воведат или халалот, или кошрот, или обете, заедно и да пласират на тие пазари, бидејќи, да бидеме реални, до сега Македонија многу малку соработуваше со тие пазари, и добре е приликата да се искористи и македонските компании да пласират на тие многу големи пазари. Новините во производството, преработката и дистрибуцијата на храната ги има во голема мера. Фирмите мора секогаш да бидат во тек со овие трендови, да ги применуваат затоа што на тој начин ќе го обезбедат квалитетот и конкурентноста, а од друга страна ќе ги намалат трошоците и ќе го зголемат профитот, што би се одразило на нивното работење, а секако и на растот и развојот на целокупната економија. Кажани се многу, многу нови работи. Например, како се искористуваат отпадоците од прехранбената индустрија и се преработуваат во нови типови производи. Или како се произведува енергија од храна. Или како храната влија врз здравјето на луѓето. Значи, нови откритија, нови сознанија, посебно врз алергиите. Или како начините на исхрана или состојки во храна имат влијање врз здравјето на луѓето. Значи, има многу, многу нови работи. Промените и новитетите во овој дел доста тешко се прифаќаат. Има голем број на фирми и компании кои ги прифаќаат и имплементираат овие стандарди, но има и такви кои оние стари навики тешко ги менуваат. Но доколку не сакаме да бидеме згазени од времето и од оние кои сакаат да одат на врвот, мора да ги прифатиме и имплементираме. Само така ќе бидеме успешни и високо ќе котираме на светските пазари. Денеска во ректоратот на Универзитетот Свети Климент Охридски во Битола се одржа тркалезна маса посветена на животот и делото на Свети Климент Охридски, на која што учествува еминентни професори од Германија, Италија, Русија и од Македонија. Овој настан е дел од многобројните активности по повод 1100 години од упокојувањето на Свети Климент Охридски. Еминентни професори од Германија, Италија, Русија и од Македонија кои работат во сферата на славистиката и посебно на животот и делото на Свети Климент Охридски и кои во пошироката научна јавност се истакнале како проучувачи на делото на Свети Климент, денеска во ректоратот на Универзитетот во Битола презентираа важни детали од неговото наследство. Целта е да проговориме за различни аспекти на делото на Свети Климент. Тука ќе има и за химнографијата, ќе има и за расчитување на некои записи негови. Значи, повеќе аспекти нема да во една ваква тркалезна маса неговото комплексно дело не може да се разработи. Се разбираме, секој професор си има своје поле на делување и од негов аспект делумно ќе се труди да објасни што е наследството кое што тој го проучува, а се припишува на Свети Климент во неговиот домен на разбирање. Затоа имаме повеќе струки, не се само лингвисти тука присутни. Според професорот Себастијан Кемген од Универзитетот во Бамберг, Германија, конференцијата во Битола е многу соодветна затоа што универзитетот го носи името на Свети Климент Охридски. Тој истакна дека македонците треба да бидат горди што глаголицата и други документи за словенскиот јазик потекнуваат од Република Македонија.
Ich denke über die wesentlichen Fakten. За действувањето на Свети Климент мислам дека нема разлика во делувањето на Свети Климент. Не е дискутабилно да се каже дека Свети Климент потекнува од Македонија, од овој регион и дека тука делувал. Неспорно е дека учениците на Свети Климент, Свети Кирил и Свети Методија се движеле и во околните земји, во Бугарија и дека таму делувале. Но Република Македонија, регионот Македонија може да биде горд на она што сите глаголицата и се што потекнува во словенскиот јазик, токму потекнува од Република Македонија. Истражувачкиот материјал што денеска беше презентиран во Битола ќе биде публикуван во научното списание Хоризонти што го издава Универзитетот Свети Климент Охридски. Инаку организирањето на Тркалезната маса во чест на Свети Климент Охридски е дел од активностите по повод 1100 години од неговото упокојување. Учениците и професорите од македонска настава во Тетовската гимназија Кирил Пејчинович денеска во знак на протест ги одржаа првите часови од оваа учебна година под отворено небо на градскиот плоштад во Тетова. На тој начин тие го искажаа своето незадоволство од интерниот однос на надлежните кон решавањето на нивниот просторен проблем. И на 1. септември тие заедно со своите родители и професори протестираа поради тоа што две години учат поделени во зградата на Народниот универзитет и Основното училиште Гоце Делчев и бараат да се вратат во централната зграда на гимназијата. Гимназијалците од македонска настава го одржаа првиот час на градскиот плоштад во Тетово. На овој начин го искажаа незадоволството од одолговлекувањето на долгогодишниот просторен проблем. Професорите велат дека односот на надлежните е игнорантски. Свесни дека бойкнотот на наставата најмногу им седи на учениците, а немајќи соведен простор во кој би ја следели наставата во нормални услови и достоинствени услови, природни сме наставата да ја организираме под бедро небо пред просторите на секторот за образование на градскиот плоштад. Се надеваме дека надлежните конечно ќе не видат и слушат и заеднички конечно ќе го решат проблемот. Заслужуваме училиште, велат учениците. Истакнуваат дека време е да се најде решение и конечно да посетуваат настава во нормални услови. Беше лошо и лоши се условите. Ја мислам дека треба да имаме више школа, пошто не е работа овде каде седиме и да бидеме отфрлени од другите. Сите имаат школа, само ние немаме. Ние како ученици овој проблем го гледаме многу поголем и многу како другите што не го сваќаат, ние многу поозбилно сме го сватиле. Сме го сватиле затоа што ве видовте која гимназија, што е сушност гимназија, какви ученици излагаат од гимназија, со каков просек, бидејќи во сите државни училишта, учениците од нашето училиште имаат се едни од 10 најдобри, а учеле во училници каде што нема компјутери, каде што нема никаков кабинет ни по хемија, ни по физика, ве го нашето училиште сеја за сега. Учиме вака цел месец сме дома. На денешната седница на Советот на Обштината градоначалничката рече учениците да се вратат во привремените простори. Јас сметам дека ќе треба сите заеднички да работиме да и за учениците, и за родителите, и за наставниците да се продолжи да се прифати привременото решение за да не се изгубат часови, додека истовремено, значи паралелно да се работи за проширување на објектот, затоа што процесот на наставата не би требало да пати. На последниот состанок помеѓу релевантните страни било договорено да се изнајде решение за доградба на постојаниот објект од гимназијата Кирил Пејчинович. Сладководниот рак, кој поради болест беше на раб на исчезнување, повторно се враќа во водите на Охридското езеро. Покрај сладководниот рак, кој што се почесто се забележува, а кој што е заштитен вид и е забранет да се лови, во езерото досега распространете и ракот познат кај народот како краба, кој за прв пат во езерото е забележан некаде околу 80-тите години, кажува риболовно-туристичкиот водич Љупчо Стојковски Лепи. Сладководниот рак, кој поради болест беше на раб на исчезнување, повторно се враќа во Охридското езеро. Евидентирани се голем број колони на двата вида рак кои живеат во езерото, како во македонскиот, така и во албанскиот дел. Еден од сведоците, кој е голем влюбеник во Охрид, во природните убавини што го обкружуваат градот, а посебно во подводното богатство што се крие во езерото, кое тој го овековечува со подводни снимки, е Љупчо Стојковски Лепи. Тој за одва раскажува за она што во моментов го работи, како водич за туристичките тури со кајак, велосипед, планинарање, како и риболовен водич, но и за неговите видеозаписи за подводното богатство, но и тоа како сладководниот рак се враќа во Охридското езеро.
чумата што го снајде ракот, значи уште од почеток на 20-тиот век во Европа, на Балканот, така према испитување на стручни лица, почнато е негде 80-тите години, од минатиот век, да напаѓат и нашиот рак. Но ево се постепено кажува дека и кога одат на риби со мрежи, концесионерите и други, дека честопати во мрежите најчвет од тој рак, значи нашиот рак, што го знаеме ние, сладководниот рак. Така да и во Радожда, кај што снимав, да, има многу краби, али помалку имат ракој. Али се надеваме дека ќе се врати ракот. Покрај сладководниот рак, кој се почесто се забележува, а кој е заштитен вид и е забранет да се лови, бидејќи нема толкави количини за комерцијална експлоатација. Во водите на Охридското езеро живе и сладководниот крив рак, познат кај народот како краба. Крабата, како што поиќе може да кажат и постарите, дека последните 2-30 години е заприметена во Охридското езеро, можда била и порано, тоа не знам, али поинтензивно се зборува за тоа дека последните 2-30 години ја имат во Охридско езеро. Најчесто се среќаваат, како што може да се види на видео ово, во пределот кај Радожда до Калишта, Елен Камен, тој дел. Значи, многу е проширена, значи размножена крабата во тој дел на Охридско езеро. Исто така имат и Канео и последно време, значи тоа овие 2-3 години, многу од нашите сограѓани имат приметено на кејот на Охридско езеро, дека крабата излеви дури надвор, ја имат и одма директно под кејот, во камењата, значи почната е да се шири. Занимавајќи се со туристичка дејност, Лјупчо Стојковски Лепи оценува дека Охрид треба да ја збогати својата туристичка понуда и туристите да ги привлекува не само во екот на летната сезона, туку и во останатите месеци од годината, кога градот и езерото зрачат со сета нивна природна убавина. Агенцијата за поттикнување на развојот на земјоделството со седиште во Битола во соработка со Центарот за еколошка демократија Флорозон од Скопје денеска од Битола почна кампања за адаптација на земјоделството кон климатските промени во Република Македонија. Подетално за оваа кампања, која што ќе се спроведе во неколку градови низ Македонија, од разговорот со колешката Ана Трајчевска, која што разговара со председателот на Центарот за еколошка демократија Кирил Ристовски. Негативните влијанија на климатските промени представуваат најголема закана за земјоделското производство. Со цел да се зголеми свеста на изнењето на земјоделците за ризиците и проблемите кои ги очекуваат како резултат на климатските промени, но од друга страна да му се дадат препораки за нивно надминување, Центарот за еколошка демократија Флорозон од Скопје започна кампања за подигнување, односно за адаптација на земјоделското производство кон климатските промени. Оваа кампања, овој центар ја започнува токму денеска од Битола, па подетално на оваа тема разговараме со првиот човек на Центарот за еколошка демократија, господинот Кирил Ристовски. Добар ден пред се, добре дојдовте во Битола. Денеска токму од тука ја започнувате кампањата за адаптација на земјоделското производство кон климатските промени. Истата ќе има информативна и советодавна улога. Ете на самиот почеток, што опфаќа истата? Најпрво благодарам што нели дојдовте со цел нели да го одбележиме самиот старт на веќе споменатата кампања. Кампањата ја спроведуваме во рамки на проектот Локална акција за глобална климатска адаптација, кој што Центарот за еколошка демократија Флорозон го спроведува со финансиска поддршка од германската амбасада во Скопје, а нормално во соработка со Агенцијата за поттикнување на развојот на земјоделството во Република Македонија. Во рамки на кампањата предвидено организирање на карван во 9 поголеми градови во Република Македонија, а самиот старт го почнуваме овде во Битола, во Пелагонискиот Мански регион, во Македонската Житница. Имаме за цел, како што кажавте, да ја запознаеме и по широката јавност, меѓутоа специфично таргет група ни се земјоделците, земјоделската заедница за негативните ефекти од климатските промени врз земјоделското производство. Покрај информативен има и советодавен карактер оваа кампања и ќе нуди практични примери и совети на земјоделците за достапните мерки за адаптација на производството на земјоделски култури кон климатските промени.
Така, кажавте дека самата кампања ќе нуди примери, но од друга страна подготвивте во рамките на проектот и некои препораки со цел надминување на самите земјоделци во однос на климатските промени. Што препорачувате до нив? Кои се вашите совети кои што ќе му ги дадете во рамките на оваа кампања? Ние се залагаме за превенција. Пораките до земјоделците е да воспостават редовна комуникација со стручните лица и со научната јавност, секако дека Агенцијата за потекнување на развојот на земјоделството представува еден канал за дисеминација на информација и комуникација со земјоделската заедница. По оттука ги охрабруваме земјоделците да продолжат досегашната пракса за советување со ова институција, секако дека и нашата организација со незините експерти, значи стои на располагање во делот нели на проследување на стручни податоци и информации, секако и совети во овој дел. Така, кажавте дека освен во Битола ќе оваа кампања ќе ја спроведете и во неколку градови низ Македонија, од тука каде продолжувате? Продолжуваме веќе во среда Крива Паланка, после тоа идеме во Куманово, Штип, Струмица, Прилеп, Скопје и во Тетово. За потребите на караванот ќе имаме нели промотивни активности во плоштадите на овие градови, но секако дека теренскиот дел ќе опфати посета на руралните подрачја и непосредна комуникација со специфичната таргет група, односно со самите земјоделци. Така, јас ви благодарам премногу за овој разговор. Близо 12.000 кубни метри ќе бидат доставени до гостиварци за новата грејна сезона. Македонски шуми им стојат на располагање на сите оние кои што немаат обезбедено огревно дрво. Во случај на потреба, Шумско Шар ќе им обезбеди огревно дрво и на новите баратели, но откако ќе ја реализира обврската кон веќе подпишаните договори. Македонски шуми Шар гостивар веќе привршува со реализација на подпишаните договори за достава на огревно дрво. До почетокот на грејната сезона се очекува исполнување на сите договори кои од почетокот на март беа подпишани. Почнувајќи од месец февруари, исклучивме тие договори и да им олесниме на граѓаните да тие договори ги исклучат, односно да работиме да ги уплачаат на рати до почетокот, значи, на грејната сезона. Тоа беше на олеснителна околност. Граѓаните се одзваа на тој повик и во тоа име, значи, ние склучивме 589 договори во разна количина на огревно дрво. Благодарејќи на подобрите временски услови, со поголем интензитет, верувам дека динамички ние до почетокот на грејната сезона, граѓаните во Гостивар, оние што имаат веќе склучено договор, ќе ги реализираме и тоа ќе биде завршена обврската према граѓаните до 15 октомври. Македонски шуми им стојат на располагање на сите оние кои немаат обезбедено огревно дрво. Во случај на потреба, Шумско Шар ќе обезбеди огревно дрво и на своите баратели, но откако ќе ја реализира обврската кон граѓаните со веќе подпишаните договори. Во вестите од спортот ви известуваме за надпреварите од третата македонска фудбалска лига, каде Обштинскиот фудбалски клуб Охрид во голем стил ги запиша првите бодови за своето име на домашен терен. Имено Охриѓани со 7:1 беа подобри од пролетерна надпреварот одигран на градскиот стадион Атина во Охрид. Во спортскиот блок и за идеалниот тим од премиерната рунда на групната фаза во ракометната лига на шампиони, во кој што се најдоа македонскиот репрезентант Презентативец Филип Талевски и десниот бек на Вардар Алекс Душабаев, како и за новиот скок на БТА листата на најдобрата македонска тенисерка Лина Ѓорчевска. Фудбалерите на Охрид во голем стил ги освоја првите бодови на домашен терен сезонава, победувајќи го Пролетар со убедливи 7:1 во четвртата рунда од третата македонска фудбалска лига. Охридските фудбалери на градскиот стадион Атина Бојаджи го покажаа сиот свој квалитет и потенцијал за третата радост сезонава. Пораз после првата победа претрпе Сатеска, која гостуваше кај лидерот Лабуништа со 2:0,
а на останатите дуели од третата македонска лига се постигна следниве резултати. Кораб Струга 3 Милум 0:0, Влазними Могила 2:1, Флямуртари Кравари 0:1, Велешта Преспа 4:1, Лабуништа Сатеска 2:0 и Лирија Караорман 3:1. Моментално лидер на табелата е Лабуништа со 12 бодови, Охрид е втор со 9, како и Влазними и Велешта, па следуваат Струга 3 Милум со 8, Флямуртари, Преспа и Пролетер со по 6 бодови, Кораб со 5, Кравари и Лирија со по 4, Сатеска со 3, додека на дното од табелата се Могила и Караорман без освоени бодови. Најдобрата македонска тенисерка Лина Ѓорчевска продолжува да напредува, искачувајќи се повторно на ВТА листата. Со скок од 12 места, сега се наоѓа на 210-тото место на ВТА листата во сингл конкуренција, додека во двојки влезе меѓу најдобрите 150, откако го подобри пласманот за дури 29 позиции, односно моментално е на 146-тото место. Во продолжение на дневников почитувани следува графичкиот приказ на УДВА Метео. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на Дневникот. Останете на овој канал и имајте пријатно попладне.